Во свет каде технологијата може да создаде лажна реалност, еден македонски доктор и многу пациенти во Македонија станаа жртви на измама. Неговиот идентитет е украден, а преку вештачка интелигенција и манипулации се продаваат производи кои не само што не функционираат, туку можат да бидат и смртоносни. Ова е приказната за доктор Никола Пановски и за неговата борба против сајбер криминалот. Борба помогната со новинари и адвокати. Пановски се уште ја чека целосната правда. Додеше до тамо да често пати се злоупотребува медиумите, во мојот случај Канал 5 на неколку пати, дека сум направил скандал, емисијата била прекината и била забрана да се прикажува, бидејќи јас сум се борел против класичните лекови, сум се борел против фармацевската мафија, за да промовирам некои природни, така наречени лекови. Да, последното беше едно видео каде што дури се случило во некаков си комитет за здравство, кој не постои, тепачка, и ако гледате во други земји, истите случаи може да ги видите дури истите видеа. Со тоа што кога се дава таа тепачката во некоја си просторија која не е кај нас, во некоја друга држава, понатаму на едно видео кај што ја зборам како советник на град Скопје што сме направиле во годината во Холиден, преку тоа оди со добра погодена боја на гласот, зборам нешто за некој си лек, како ќе спаси живот и така натаму, кој стручно исто така не издржан. Мислам, се пишува, ќе сврлите 3 кила тромбоцити и такви глупости, или ќе се заштитите од мозочен мозок. Новинарката Мирослава Симоновска од Слободен печат го истражува овој случај и укажува на клучниот елемент на измамата – довербата во лекарите. Злоупотребата на професионалниот углед на доктор Пановски е само дел од поголема шема што ги искористува граѓаните. Тоа што граѓаните беа доведувани во заблуда, исто така се однесуваше и на лекарите. Белиот мантил во овој манипулативен маркетинг е злоупотребуван затоа што граѓаните особено имаат доверба во медицински професионалци со долгогодишен стаж, долгогодишно искуство, професори на медицинскиот факултет. И тоа уште повеќе ја прави ова измама опасна. Доктор Никола Пановски, познат микробиолог, открива дека неговото име и глас се злоупотребени преку вештачка интелигенција. Видеа за наводни лажни скандали и негови изјави кружат на интернет, промовирајќи бесмислени лекови. Но приказната не застанува тука. Измамата станува опасна кога луѓето почнуваат да веруваат во овие производи. Компании. Доктор Драган Даниловски веќе неколку години се бори за вистината, нарекувајќи ги измамници. Тој тврди дека еден од првите производи во оваа измама е чајот Паразол, кој се продава неколку илјади денари, а во реалноста тие тревки чинат само 100 денари. Доктор Пановски открива дека млади луѓе од Македонија се вклучени во промоцијата на чајот, уверувајќи ги купувачите дека тој стои зад производот. Повозрастните луѓе, често очајни за решение, стануваат лесна мета. Тој криминал е за мене еден од најдолните видови на криминал. Особено за првиот чај Паразол, кој чистеше од паразити, бидејќи најдовме млади луѓе, кои за жал македонци, кои за жал учествува во промоција на тоа и одговара на онлайн линија телефонска. Дури ги снимивме, неовластено, затоа не може да ги употребиме на суд, кај што не вика да, доктор Пановски, не е наш соработник, замислете што прават со мене, он промовира. Инаку тоа беше чај кој го продава по 4800 денара, посебен попуст од 2400 ако се јавите, кој реално чини околу 30 до 40 денара. Тие 4 тревки што се стајани 50 грама се произведува во Босна и Херцеговина и ќе сме се исчистили од паразити, кај што има едно интервју лажно со мене и мои слики од 4-5 страни. И потоа имено 300 измислени пациенти кои кажуваат како им помогнало и така натаму, па други случаи кај што има пејачи што сум ги излечил со некоја маска, ја не знам ни како се вика за колена, јас сум ја пронашол
Да ми се, јас сум пронашол, и ми се јавуваат дома, ме прашуваат мастер, особено пензионери, постари луѓе кои не може да ги поврзат работите. Многу луѓе, мои колеги или пријатели, или помлади како вас ке прашаат, морам да те прашам, извини ке ми се негде, вика мајка ми ме замри, да го праша за мастер, колената дали. А викам, не е точно, ти да го прашаш или некојаш, еве ти го мамо да ти каже дека е лаган. Новинарката Мирослава Симоновска оди чекор понатаму. Сама го купува чајот и се соочува со лагите на операторите. Незиното искуство потврдува дека името на доктор Пановски се користи без негово знаење за да се продаде производот. Така всушност се уверив самата, бидејќи го нарачав чајот, се уверив самата дека телефонските оператори кои што го продаваат конкретниот чај, се работеше за Паразол, лажат. Ги лажат клиентите, ги лажат луѓето кои што го нарачуваат овој чај, затоа што и во тоа се уверив затоа што ме лажеа мене. Самата телефонска операторка со која што стапив во контакт, откако ги оставив личните податоци, порачувајќи го чајот, самата таа неиспровоцирана од моја страна ми кажа дека доктор Никола Пановски го препорачува овој чај. Сега, за чајот, ако го испие, ќе потроши 2400 денара, нема да има штета. Меѓутоа, за некој си хипереа, што ги чистил крвните садови, кај што каже, ја викам или Даниловски, или овие вистинските кардиолози, лажно, да ги остаат лековите за притисок, да не пијат веќе лекои за високост, ова ќе им помогне и сите други лекои, може да доведе до мозочен удар и смрт. Намислете колку е тоа опасно. И еден случај кај што една професорка во пензија, тоа е пред 3 години, лажно ја представија дека ова е лек, некој си пак чај, не знам што, глупости, да го пиете, не треба више, трнете ги апчињата за диабет, за шекер или инсулин. Имаме случај кај што керката на професорка реагираше, као ја што реагира за многу работи, дори донесе до ново случај на девојка која имала шекерна болест, која заради ова, слушајќи ја и верувајќи на професорката која со години ја лекувала, а сега лажно представена во медиумите, паднала во диабетична кома. За среќа се спаси. Кај нас се чека некој да умре, па да излезе афера. Чекаме ни. Во воздух, а утре ќе измамат луѓе. Доктор Пановски, заедно со неговите колеги лекари, новинари и адвокати, ја почнува борбата против измамниците. Истрагата води до Босна и Херцеговина, каде богат бизнисмен стои зад операцијата, профитирајќи од украдените идентитети на македонски лекари, но и на лекари од целиот Балкан. За првиот случај пријавив во Сајбер криминал, потоа ми се придружи Вело Марковски за истиот чај и Маја Мојсова за таа хипереа. И беше поведен многу споро кај нас, по 8-9 месеци, негде во 2024 во ноември, значи по година ден од пријавањето, не викна во обвинителство, почна судски процес. Целосната правда останува недостижна. Казните се минимални, а законите за сајбер криминал во Македонија се недоволни за да се спречи оваа опасна измама. Ги казнија со смешни суми, 200-300 денара, да се поведе судски процес во кој беа осудени исклучиво за злоупотреба на идентитет. Ја кажам, не е мојата идентитет да отиде. Кој ми верува, кој не, а 99% ќе ми верат со тек на време. Само за тоа имаме можност да донесеме судско, за тоа интернет криминал немаме. Ја викам, луѓе умираат. Треба да умре некој. Како таа од Прилепше ќе умреше девојчето. Они викаат донесени докази дека ради тоа, дека не знам што, до која ќе отерате, немаме. Ние сега за сега закон немаме. И донесе одлука, казнија 2100 евра господинот, некој си Дејан Јовановски, срам за државата и за светот, одговорното лице, и фирмата 5000 евра. Во Македонија, во многу области постојат системски проблеми. Еден од нив е тој што без жртви што ќе сведочат, судовите не можат да докажат штета, оставајќи ги измамниците неказнети.
разочарувачки беше што обвинителството не успеа да пронајде всушност луѓе кои што ќе кажат ние го купивме овој производ и нашето здравје беше оштетено благодарение на овој манипулативен маркетинг. Значи, малку е предизвикувачки во суд што треба да се донесат докази дека таквиот маркетинг му наштетил на здравјето, а тоа е невозможно да се направи ако нема луѓе кои што ќе отидат и ќе го кажат тоа, ќе го потврдат тоа. Адвокатката во процесот е Барбара Стефчевска. Според неа, доправа треба да се види исходот од овој предмет, а улогата која играат новинарите е голема, затоа што институциите имаат капацитет, но потребно е доза на јавен притисок за ваквите нови предмети да се решаваат побрзо. За предметот за доктор Никола Пановски за радомесна нематеријална штета има закажано рочиште. Во оваа фаза за истиот нема докажување на вина поради фактот што тоа е веќе утврдено со кривичната пресуда. Судот сега само треба да го определи износот кој што тужениот треба да му го исплати на тужителот. По однос на ваквите предмети, релативно се нови, ама истите се во зародиш, така што во иднина за жал може да се очекува пораст на истите. Тешко е да се сузбијат искрено, затоа што се работи за сајбер простор кој што е неограничен, така и можностите за такви измами се неограничени. Останува да видиме кој ќе биде крајниот исход. Спремни се институциите за вакви предмети. Само треба некој да им лепди над глава. Сметам дека новинарите можат многу да помогнат во вакви постапки, а и во ред други доколку се работат работата како што треба. Имаат и голема улога во делот на будно следење на процесите, а со самото тоа и притисок на институциите во поглед на решавање на предметите. Интернетот останува преплавен со лажни лекови, преку лажни лекари кои се обидуваат да заработат на маката на луѓето. Корупцијата и неактивноста на институциите стануваат проблем кој го загрозува здравјето на илјадници македонци. Додека властите тврдат дека се немокни, доктор Пановски верува дека постои начин да се сопре овој криминал, ако се има волја. Нејзиниот нов метод за слабење дома веќе руши рекорди на популарност на интернет. Ајде да слушнеме што вели самата докторка за ова. Здраво, докторе. Добро попладне. Ќе ме мразат фармацевтите, корумпираните ендокринолози и нутриционистите што го признав ова, но морам да кажам. Токму сега, за 3 минути, ќе ви кажам како да се ослободите од вишок од килограми еднаш за секогаш за 17 дена. За надлежните што ме прашивте, ама ништо не презема. Јас сум пишал и на министерот Олир Спасовски тогашен и јавно сум ги повикувал да излезат, да кажат што прават за тоа. Никаков одговор нема. Значи се дозволува таков криминал, а вика дека се немокни, а ја викам дека не се немокни. Зашто тие што се на власт, ако го злоупотребите денеска Мицковски, 1 минута ќе стои видеото. Ќе има механизам да го... Одговорот е корупција, ништо друго. Значи тие фирми што ги казнија со 2000 евра или 5000 за една недела ќе ги изедат парите. И ќе продолжат да работат. Значи, замислете, фирмата не е затворена. Затвараат некои ресторани, кафичи, маркети, нешто му фалело или пазарот ако не се нешто му фалело, да, нешто ситно пари наше 100 денара плюс у касата, овие што прават мега криминал, лажат и понатаму терат. 10 месеци подоцна, тужбата на доктор Пановски за оштета од 30.000 евра стои во место. Чека пресуда. Оваа приказна е предупредување за моќта на технологијата во погрешни раце и за системот што не успева да ги заштити своите граѓани. И е пројда 10 месеци, нити сум викнат, нити нешто е направено. Тужбата седи и некој во таа тужба барам 30.000 евра. Оштета. Што ќе се случи, не знам.